Počitovani prisutni, počitovani gosti, dami i gospoda, dobar den. Денес сме собрани овде пред споменикот на македонскиот револуционер и идеолог Гоце Делчев во чест на одбележување на 148 години од неговото раѓање. Гоце Делчев е роден на 4 февруари 1872 година во Кукуш како прво машко дете. Трето поред на бројната фамилија Делчеви, која имала вкупно 9 деца. Татко му Никола Делчев, бил кукушен, а мајка му Сусана Нурджиева потекнува од близкото село Мурарци. Во 1879-1880 година, Гоце Ѓорги Делчев започнува да го посетува прогимназијалното училиште во Кукуш. Гоце потоа го завршил средното образование во Солунската машка гимназија, Свети Кирил и Методи. Се запишал во военото училиште во Софија во 1891 година подоцна. Како питомец во военото училиште во Софија, тајно ги посетувал социјалистичките кружоци и ја ширал социјалистичката литература. Зашто е исклучен од училиштето? Делчев станал учител во Штип, но во сел. Во 1894 година, каде што се запознава со Даме Груев, еден од основачите на ДМОР, како резултат на близкото пријателство меѓу двајцата. Делчев им се придружил на организацијата во 1895 година, набрзо установајќи нејзин водич. Во летото 1896 година во Солун се одржува конгрес на македонските и одринските револуционерни сили. На конгресот присуствува и Гоце Делчев. Ѓорги Николов Делчев е македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, деец на македонската револуционерна организација, апостол и срцето на Македонија. Ѓорги Николов Делчев, идеолог, организатор и водич на македонското револуционерно народно-ослободително движење кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. На македонското ослободително дело, Гоце Делчев можеше да му посвети само една деценија од својот краток живот. Но и таа деценија беше доволна тој да биде и остане срце и душа на револуционерното движење. Олицетворение на искрената и со ништо не извалка на автентичност на тоа движење. Гоцевата визија го наприви нераскилив дел од нејзината историја. Гоце Делчев урожба на својата епоха, изразувал стремежот на својот народ за ослободување од отоманското робство. Израснат врз идеите и искуствата на европските и балканските револуционерни демократи. Тој сиот свој животен пат и го посветил на македонската национална револуција. Гоцевата саможртва за делото на ослободување на народот и создавање на независна и автономна македонска држава му го донесе ореолот на признание и почит. Гоце Делчев, революционерот, кој пред повеќе од еден век го развил светот како поле за културен настрој на народот, а загина на 4 мај пред 113 години. Беше убиен од турскиот армија 1903 година во селото Бани. Одбележувајќи ги овие светли моменти од нашата историја, горди сме што сме македонци и што живееме во слободна, независна и уверена Македонија. Горди сме што изборуваме на својот топ предјаќи, Македонија. Убавите посмртни остани, право се чуваат во Баника, во 1913 година, потоа во Софија. 1923 година, ковчежето со костите се чува во домот на Михо Илчаков, а на него пишувало: ги запонуваме поколенијата што доаѓа, светите кости да бидат погребани во главниот град на Македонија. Август 1923 и Нинде. Заветот е исполнен на 11 октомври 1946 година. Се пренесени во Скопје во црквата Свети Спас. Сега го поканувам господинот Васил Маневски да ви се представи со неколку стихови за Гоце Делчев.
Dragi prijatelji, dragi Delčevčani, pred da pročitam dve pesmi, sakam da obznanam една идеја за возобновување на култната културна манифестација Гоцеви денови, со која Делчево стана познато не само во Европа, туку и во светот. Таа манифестација сега е сведена на некои минимални формалности. Се договоривме со културните дејци, со обшествениците од нашава општина, да и го вратиме сјајот. Ја обзнануваме на денот на раѓањето на Гоце Делчев, војводата, патронот на нашиот град, а сакаме првата манифестација да ја одржиме на 4 мај. Се надевам дека сите што можат ќе помогнат за нејзиното успешно рестартирање. Благодарам. За твојот сон. За твојот сон и мојот сон се крие. Сонуваме пейсажи, патувања, младешки лудувања. Некогаш и сонот ме нервира, крвта ми врие. Некогаш спокојно спијам, срцето нормално бие. За твојот сон и за мојот сон се македонци милион. Со разбиени илузии и мечти за иднината, што разочарани ја напуштаат татковината, барајќи подобар живот некаде во туѓината. Одат во Америка, во Европа и Австралија, на бродови, по туѓи мориња и океани, стигнуваат дури до Аляска и Нова Каледонија, секоја вечер легнуваат со мисла мачна, ќе огреја ли пак сонце на татковината мрачна, ќе се вратат ли еднаш дома во Македонија. За твојот сон и мојот и јас буден сонувам. Високи планини, плодни полиња, убави езера, реки. Сепак некоја јанца ме јаде, ме прогонува, не ми дава спокојно сонот да си го сонувам. Се будам во безсознание, липајќи, плачејќи, очите одвај солзат, шепотот занемува. Ако твојот сон не се обелодени, крвта ќе замрзне во нашите вени. Ќе продолжам и со отворени очи да сонувам, да го слушам крикот на татковината, повикот силен да се вратите, овде да работите, овде да градите, раце да си пружите, подршка да си дадете, силите да ги здружите, заедно химната наша да ја пеете, заедно знамето наше да го веете, тогаш сонот ќе престане да ме прогонува, тогаш на татковината ќе се израдувам, животот и Господ ќе ги славам, Македонија најаве ќе ја сонува. Една песна напишена пред 50 години на манифестацијата Гоцеви денови, наградена со прва награда, и се вика «Пет паметникот на војводата». Во Баница го венча за робинката црна. Загина смело, пронижан од куршум падна. Остана знамето извезено со срма, остана да и прекоси на тиранијата гадна. Учителу, борецу, македонецу, во мај 1903-та ти ја расплака Македонија. Ја расплака за да запее погласно и на светот глув за лелекот вистината да му ја каже. За Пирин, бунтовен и тажен, каде Еделвајс под снегот цвета,
за Вардар таа река бела, што ни сполиња лази, ни склисури рика, и целата македонска страдна на бунт и борба ги вика. За Егејот бранови што плиска и ги мие крвавите рани на Македонија питома и блиска. Ти падна, борбата твоја продолжи, твоите следбеници по срце македонци, горди на тебе и македонската историја, република изградија, држава створија. И денес делото ти го слават, името ти го пеат во песна, во химна. Готце, учителу, борецу, македонецу, со твоето име именуваат училишта, именуваат мостови, плоштади, именуваат населби, градови. Македонците ти подигаат споменици, Македонија денес, нова битка бие, Македонија денес, нов живот гради. Благодарам.